дојдовте кај Bad Teacher Crypto, добро дојдовте повторно на каналот во ново видео. Секогаш се занимаваме со главниот, тоа е биткоин. Имаме повторно раст, имаме чарт од 2009 до 2025 година, ова огромно движење кое што е прикажано тука. Еден, два, три, четири и петото движење кое што би требало да биде големо. Имаме некои прогнози до 325.000 кои што би требали да достигнат до 5 јули. Скоро не верувам дека ќе стигнеме до таа цифра, но кога биткоин е во прашање, сѐ е можно. Втор знак дека не сме на врвот ни е Coinbase апликацијата, кога сме на врвот, таа е секогаш топ 5, односно на врвот на апликациите, а тука можеме да видиме дека сите апликации моментално е на 408-то место и од финансиските апликации моментално е на 25-то место, што значи дека сме далеку од врвот. А село продолжува со своето купување, без разлика дали е врв, дали е дно, дали е консолидација или било што, тој продолжува со своето купување. Ќе покажеме подоцна еден добар чарт за Етериум, кој што претпоставувам дека веќе време да покаже малку сила и да достигне некои нови врвови. Имаме голем број на net flows во Етериум. Интересен чарт кој што ни покажува кога започна булранот, потоа имаме негативен кросовер, позитивен кросовер и движење нагоре. Негативен кросовер, позитивен кросовер и движење нагоре. И сега повторно имаме негативен кросовер, позитивен кросовер и движење потенцијално нагоре до новите врвови. Останува да видиме што ќе се случува тука. Мал чарт на 4 часовно време, кој што воопшто не ги практицирам, но вреди да се погледне овој пат. Имаме канал, допирање на support and resistance на каналот, имаме пробив, ретест и продолжување на биткоин нагоре. Ова е некоја си таргет зона, но мислам дека ова е само на мал тајм фрејм и мислам дека овие врвови се многу поголеми. Исто така, еве и на дневен чарт, исто така имаме тренд линија, пробивање на таа тренд линија, ретест и движење нагоре. Една интересна слика која што ни покажува доколку вашата баба не прашала сега што е тоа биткоин, веројатно не сме на врвот. Сега да погледаме каде сме на чартовите моментално. Биткоин, како што кажав во претходното видео, имаме голем број на ликвидност тука и големи се шанси дека ќе го пробиеме ова, ќе ги собереме лонг позициите кои што подраниле од овој брейкаут тука. Ги ликвидиравме сите и точно во овој квадрант се исполни цената. Застанавме тука и продолжиме нагоре. Сега ќе биде битно тука, доколку ќе пробиеме, а верувам дека ќе пробиеме во следниот период и следната недела ќе биде многу интересна. Тоа би значело класично пробивање и продолжување кон нови врвови за биткоин. А да се потсетиме што всушност зборував во претходното видео. Денеска ќе расне, имаме биткоин и нагоре, цената нагоре. Сега очекуваме формирање на day cycle low за биткоин. Тука има two drives pattern, пробивање на тренд линијата, пробивање можеби на втората тренд линија и продолжување нагоре. Сега за сега уште нема потврда дека е пробиена и оваа тренд линија, бидејќи има само еден вик тука. Треба да затвориме над оваа тренд линија за да имаме некоја потврда дека можеби цената би се придвижила до следната тренд линија и потоа да видиме што се случува, но мислам дека ако имаме огромен број на ликвидност, сега се зависи од маркет мейкерите како би сакале да го движат пазарот, дали им се исплати да ја спуштат цената до овие износи и да се исполни овој квадрант, останува да видиме. Златото веќе, со што можеме да проби, имаме прекот за злато класичен. Токму и тоа се случи тука, како што можеме да видиме, останува сега да проследиме следната недела што ќе се случува. Исто така и тука имавме ликвидирање на голем број на позиции, странично движење на цената, дабл ботом, односно дупло дно, кое што е многу булиш и тоа се формираше токму на неделниот циклус, кој што не го проби претходниот неделен циклус, тоа е многу булиш и сега сме точно на пробивањето на оваа тренд линија, а со нејзиното пробивање продолжуваме до поголеми врвови и се очекувам сега Етериум овој пат да блесне и конечно да направи нов врв во однос на претходните години. Доколку ви се допаѓаат моите видеа, слободно претплатете се на каналот и вклучете ги известувањата и секогаш да бидете апдејтирани за новите видеа. Поздрави, чао, чао. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my wallet a slap. NFTs of cats in a hat. What am I doing? I can't handle that. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Hot all they said, but I'm losing my mind. Diamond hands, they told me to find. But now I'm staring at a graph on fire. Dreaming of gold, but stuck in the mire. I met a guru, he said buy the dip. And now I'm broke, eating ramen and chips. I tried to sell, but the fees were steep. Crypto's a roller coaster I can't keep. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my wallet a slap. NFTs of cats in a hat. What am I doing? I can't handle that. Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too?